Почитувани, молчи власта за Рекет 3 на три месеци пред избори. Главни ликови во Рекет 3 се Венко Филипче и Зоран Заев, и двајцата единствени што се појавуваат во сите рекетарски афери во Македонија. Оттука, од пред Министерството за милионски афери и тендери, бараме одговори. Зошто се молчи за Рекет 3? Зошто во Штип сѐ уште нема болница? Зошто беше запрена градбата на болницата? Зошто е прекинат договорот со подизведувачот? Зошто не е активирана банкарската гаранција на изведувачот? Зошто два пати се продолжува рокот без пенали за незавршена градба? Дали и што договарал Венко Филипче со шоумен во неговиот дом, а во врска со градба на болницата во Штип? Почитувани, името на Филипче е единствено покрај Заев што се споменува и во Рекет 1, и во Рекет 2, и во Рекет 3. Обвинителството мора сериозно да ја истражи аферата, но и да ја преиспита неговата улога во рекетите, но и во сите милионски афери при неговата работа во Министерството за здравство. Ви благодарам.